radite baš na poslovnom istraživanju? Пака денеска насове тут и понудивме му понудивме информација за моментните состојби со запишувањето на учениците во прво одделение од основното образование со одредени показатели и споредби за последните 10 години со што сакавме да покажеме каква е тенденцијата во однос на намалувањето на број на учениците во основните училишта, нормално тоа се потоа одразува и во средните училишта и фактичката состојба е дека во последните 10 години во основното образование има помалку околу 2000 ученици, значи тоа е некаде околу 25% за последните 10 години се намалиле учениците во основното образование. Причините зашто е тоа така е нешто што треба да го истражуваат сите надлежни органи во државата и во општината. Мислам дека овие податоци, што ги јас кажувам за нашата општина, дека се приближни во другите општини во Република Македонија. Господине Крстевски, во кој училиште има најголем успех? Вака, поголем, освен она што веќе не можам да го сега анализирам за куплата социјал, меѓутоа има дел од региони во Општина Куманово во кои се случуваат одредени преселби. Во тие училишта имаме поголем број на намалување на ученици. Додека во генерално земено секаде тој број е помал од она што е нели пријавено како можно за запишување во прво одделение. Еве конкретно ова година списоците што ги добија училиштата за учениците односно родените деца 2008 година 2009 за запишување во прво одделение беше од 1504 ученика, се запиша 1239 ученици. Значи се ова една значителна бројка која еве фактичката состојба е таква. Надлежни за испитување, односно за изнаоѓање на тие деца е Државниот просветен инспекторат, тој е информиран од училиштата и не знам завршницата што ќе биде, меѓутоа таа тенденција во континуитет во последните 10 години продолжува со една мала стагнација во последните две учебни години, каде што таа бројка е помала во однос на предходните години. Што се однесува до реонизација, ова е постара реонизација со која се утврдува во кое училиште може да се запишуваат учениците од тоа подрачје. Денеска имавме прашање од ромскиот советник од ромската етничка заедница за Средорек. Средорек е место позиција во која према таа реонизација се запишуваат во три училишта. 11 октомври во Брачина Вилици и во Крсте Мисирков со цел да сепак ромската популација се распореди во сите овие три училишта за да не би била така доминантно во едно училиште и да испадне дека имаме ромско училиште. Сепак наставата се реализира на македонски наставен јазик и ова е нешто што функционира со години и има понекогаш помали примедби, меѓутоа не се толку драстични да би навеле на тоа да треба да се прави нова реализација на